Да, како што рековте, јас сум шест месеца веќе градоначалник на општина Ново Село. Мислам дека за активностите што ги направивме за овие шест месеца и проектите што ги завршивме и што се во тек, во главном сум задоволен. Еве, во почетокот, на крајот на ланската година, мислам дека имавме започнати некои проекти, но во главном поголемите проекти се во тек и мислам дека е завршена целата тендерска документација, најдени се изведувачите и мислам во интерес на времето почекавме малце да помине зимата и да отпочнеме со нивната реализација. Како поголеми проекти ќе ги напоменам дека се водоводот во Сушица, кој е некаде околу 18 милиони денари, што е веќе отпочнат и во реализација е. Втор поголем проект е патот од Зубово према Мокривски мост, така наречено, и он е веќе во изведба, почнат е со реализација. Друг поголем проект имаме исто така патот према Барбарево. Сите проекти се отпочнати и чекаме подобро, потопло време за да почнеме поактивност и побрзо да ги завршиме тие проекти. Имаме многу отпочнати проекти на техничка документација која е во изведба веќе во повеќе населени места, повеќе внимание обраќаме на водовод и канализација, бидејќи таа е најголем проблем на граѓаните во нашата општина. Се трудиме во сите населени места да направиме проекти, прво за водовод, после за канализација, бидејќи во општина Ново Село сите знаеме дека пиеме нечиста вода, нездрава вода. Во главном само општинскиот центар и Зубово имаат почиста вода. Другите подгорските села и сите останати села го имаме тај проблем веќе со години. Мислиме дека со брзи чекори врвиме напред за да ги надминеме тие проблеми, што прво ние како задача да ги направиме проектите, штом ги направиме проектите, значи поднесуваме, аплицираме таму до државните и европските институции, каде што мислиме дека ќе добиеме средства за реализација на тие проекти.